Počúvaní naši radiopriatelia, Facebook sledbenici, slušate i gledate radio što se gleda na programata na Radio Pila na 96.8 FM i gledate na našiot Facebook live stream vo živo direktno od centarot na Prilep, od centarot na Pelagonija. Како што и напишавме на нашата Facebook страница и како што најавивме и во текот на вчерашниот ден, разговараме за една спортска манифестација која што верувам дека од оваа година па понатаму ќе прерасне во традиција, станува збор за еден младински прилепски фудбалски клуб кој што стартува од утре, а ќе разговараме со нашата прилепска фудбалска легенда Тони Наумовски, кој што е главен виновник за организацијата на оваа манифестација, за тоа што ќе се случува на овој прилеп фудбалски клуб, ќе ни каже точно Тони. Верувам дека сите оние млади фудбалски надежи кои што ќе се појават на фудбалските терени каде што ќе се играат над преварите, ќе допринесат за уште поголем за уште поголема промоција на фудбалската бомара. Тони, добар ден и ти благодарам што ја прифати поканата да бидеш дел од нашата програма. Добар ден и поздрав за сите ваши слушатели. Најавивме една одлична манифестација која што верувам ќе ги разгали сите фудбалски срца, затоа што многу, многу млади фудбалски таленти ќе се појават на фудбалските терени во Прилеп. Па да ви кажам право, оваа идеја јас ја имав уште пред неколку дена на години пред пандемијата и само не на ваков начин. Јас планирав и на 20 годишнија од мојата фудбалска школа да направам еден јак турнир, само со помалку екипи. Но ова ми даде повод турнирот кој што се одржа во Могила во месец јуни, едно мало место, организиран добар турнир со 70 екипи и така се решив и реков дека за брзо време ќе направам напор да организирам еден ваков турнир. За среќа најдов на разбирање кај градоначалникот на Прилеп Борче, кој што во ниједен момент не се двоумеше за овој настан, го прифати и заедно, значи општината и фудбалскиот клуб Прилеп, мојава школа, се одлучивме да го организираме и веќе сме при крај. Мислам дека утре би требало се да тргне како што треба. Да, да биде се и да немаме никакви проблеми, се надевам. На турнирот учествуваат 48 екипи. Тоа е една завидна бројка. Прв пат го организирате овој турнир, да земете на ваков чекор, одлично. Гледам дека многу генерации тука се во овој турнир. Па претежно се малите генерации кои што играме во детска лига и моја идеја беше 2009 година, која што од ова година ќе играат на голем терен 10+1. Сакав и таа генерација да офатиме. Таа генерација ќе игра на теренот со вештачка трева на Могила. Ова на вештачка трева, а другиве пет генерации, значи од 2010 до 2014 ќе играт на стадионот на Могила, кој што ме изненади, е во една добра кондиција, да така да кажам. Јас одам на, бидејќи не работиме на тој терен, работиме повеќе на вештачка, се изненадив од теренот е добар и одлучивме да се игра повеќето надпревари да се играат на тој терен. Добро, кои се, спомнавте дека општината излезе веднаш во соработка заедно со вас, друг кој се ќе помогне се да биде како што треба? Верувам дека ќе покрај тоа што ќе играат фудбалерите на терените, ќе има некоја нешто додатно што ќе треба публиката да ја привлече? Е, за жал, останав не само јас и општина Прилеп. Добро, и Радио Пила како медиумски да, благодарно си до Радио Пила секако единствени кои што се грижат еве и за младите спортисти и за младите деца. Ви кажав дека останавне мојот клуб и јас и општината Прилеп, не наидовне на разбирање кај никој од фирмите. Не знам зошто, бидејќи се работи за мали деца, но тоа е тоа, ќе издржиме и мислам дека ќе помине во најдобар ред. На турнирот ќе би требало да учествуваат околу 750-800 деца. Тоа не е бројка која што
да организираш еден маков турнир, да донесеш 800 деца од цела Македонија, би требало да, да е повеќе од одлична организацијата и да има некој што ќе се грижи по кај фудбалски клуб. Мислев дека некој од поголемите фирми дека ќе наидиме на разбирање, но не наидов. Не остануваме, како што кажав, општината која што уште еднаш благодарност до градоначалникот кој што ви кажав дека без двоумење ја прифати ова понуда и мислам нема ни да зажали бидејќи овие три дена Прилепче живе и со фудбал, со малите деца, тоа е доживување за тие деца и имаме во идеја да и во план ние финалните надпревари да се играат на градски стадион и за тоа наидов на разбирање кај градоначалникот и мислам дека и тоа ќе биде едно посебно доживување за тие деца да добро да играат на градски стадион. Така, тоа ни обично во овој период од годината се организираат вакви турнири. Можеме да видиме и на телевизиите како вршат директен пренос од вакви турнири. Колку е тоа плюс за оние дечиња кои што тренираат во вашиот клуб, за сите оние кои што се од 2009-та гледам па 2014-та за уште поголема промоција за нив, за фудбал. Па секако дека е за тие деца. Ние имаме, јас со мојата школа учествувано на вакви турнири, Манце Куп, каде што одеше и директно на спорт клуб. И секако е доживување за тие деца и еден потик понатаму за работа. Видиќи од тие деца, секако дека од овие 750 деца ќе излезат добри фудбалери. Малку да зборнеме за пропозициите на овој турнир. Јас забележувам дека ќе има за различни генерации различна минутажа. Нормално е сето тоа. Како ќе се одвиваат тие пропозиции околу нас? Претежно пропозициите се тие од детска лига, каде што ние се натпреваруваме сите фудбалски клубови. Единствено минутажата се двоумев по колку минути да биде, но сепа пак одлучивме и сите дечиња да играат два пати по 20 минути, осем помалите. 2009-та два пати по 30 минути, што и доволно за тие деца да се опфата и повеќе деца и тие, бидејќи секоја екипа број по 15 максимум деца, фудбалери, кои што секако сакаат да поиграат, да изиграат независно од резултатите кои што ќе бидат на тие надпревари. Е, сега организаторите на овие турнири не само што се соочуваат со организацијата, треба да се соочат и со опрема. Со сите овие дечиња треба да има подготвена опрема на терените, како стоиме со тоа, дали е се спремно? Се е спремно и со опрема, со терените да бидат обележани, да има награди, исто така ќе заборавам да кажам, дека се обезбедени. Тоа е од локалната самоуправа, од градоначалникот ги обезбеди сите пехари, не се малце, 24 пехари, 270 медали за сите деца, за секое дете, од прво до трето место. Како ќе се играат овие надпревари? Надпреварите во сите генерации има покана по 8 клубови, во секоја генерација, поделени се во две групи по 4. Прво се игра бот систем во групи, првите двајца одат во полуфинале, во недела се полуфиналните надпревари и попладне се финалните надпревари. Значи, ќе се игра долго на терените? Па... 48 екипи поделени во неколку групи? Да, па сабота и недела од 8 часот до 19 часот има надпревари на Могила, на стадионот на Могила. Тука гледам и теренот со Вештачка Трева и таму ќе се игра. Таму ќе се игра 2009-та, посебно бидејќи се игра на голем терен, на 10+1 и таму се помалку надпревари, но сепак и тие се игра предпладне таму, со петок сабота, недела исто се полуфинале и попладне тоа е финалет. Што велат твоите соработници околу и, да речеме, предизвик што го прави фудбалскиот клуб Прилеп?
Што бе на тоа со кој што се работуваш? 48 екипи ФК Прилеп ги носи тука во Прилеп да играат еден турнир кој што за прв пат се организира. Ке има ли и наредната година една ваква организација? Ке се стреми ли Тони Наумовски фудбалскиот клуб да организира ваков? Па секако дека и со разговор со градоначалникот сакаме овој турнир да биде традиционален. Ова година имавме покането, требаше да биде меѓународен од Бугарија, Грција и Србија, но поради ситуацијава со пандемијава ни откажаја тие екипи. Наредната година се надевам дека ќе биде уште по-квалитетен, бидејќи и овие екипи кои што се поканети се со покана и се квалитетни. Значи, во секоја генерација веќе се најквалитетните екипи дојдени на овој турнир. Ајде да спомнеме некои екипи кои што ќе дојдат. Па секако Пелистер иди со комплетно со сите генерации. Од Штип имаме мала добра екипа која што беше првак на завршниот турнир во Скопје. Тука се од битолските екипи Талент, LG, кои што стално се на завршницата, од Охрид, Фейрплей, од Кичево ги имаме Игор Николаевски со неговата школа, Тиквеш Кавадарци учествува, Неготино, значи офатена е цела Македонија и доста квалитетни, тука се и прилепските екипи, секако, фудбалските школи, Еврогол, Перак, Победа. Значи, офатено е најквалитетното и се надевам на еден квалитетен турнир. Што ке каже Тони Наумовски за својата школа, за својот клуб? Каде се гледа на овој турнир? Има ли квалитет во генерациите? На секој турнир имаме доста успеси, се надевам и на овој турнир тука. Имаме добри генерации, сега некогаш успеваме да освоиме, али мене ми е секогаш предизвик да од таа школа извајме добар фудбалер, како што имаме до сега. Ајде да подсетиме, кои се излегува од школата ваша? Па, еве да почнеме со 95-та, 92-та, 93-та генерација, тука се Маријан Радески, Давор Талески, Дарко Илиевски, кои што се стандардни првотимци, Јордан Ченомовски, Давор Талески, Никола Шарковски, кој што настапува за Академија Пантев. Имаме и уште многу други млади кои што сега играат и за репрезентација, се повикани за репрезентација од 2007-2008. Која е според вас вистинската формула за да се стане успешен? Што ги советувате сите оние млади генерации кои што тренираат кај вас? Знаеме каква е вашата кариера, знаеме кои фудбалери излегле од вашата школа, но што е оно што ги привлекува да тренираат кај Тони Наумовски? Па секако дека работата во школата, веќе работам 22 години со школата, моите соработници кои што работат со мене исто така се познати фудбалери. Единствено, јас сакам да децата учествуваат на надпревари, на турнири, бидејќи со тие надпревари и турнири се станува фудбалер. И не учествуваме од никое надпреварување. До сега сме били и прваци на Македонија во пионерска конкуренција, освоен куп на Македонија во пионерска конкуренција. И затоа се и тие играчи кои што и мене ми е мило, кога видам дека од школата има доста фудбалери, ама и доста добри личности кои што во приватниот живот завршиле факултет, ги гледам тука станале професори, инспектори и тоа е една придобивка од школата, бидејќи тие деца сни ги извајле на прав пат. Морам сега да ве запрашам малку и за фудбалскиот бренд на град Прилеп, кој што година се врати во Првлигашкото друштво, а верувам дека и вие како некогашен играч на Победа и клуб кој што верувам го носите во срцето и душата, затоа што игравте за фудбалскиот клуб Победа. Како гледате сега на стартот на новата сезона, како гледате на
ово играчки ростер кој што го поседува победа и треба ли нешто да да се менува, еве го имаме Бабунски на кормилото на клубот, според вас може ли победа годинава да го обезбеди обстанокот? Да ви кажам право, сите се радувавме на влегувањето во Прва лига и сакавме да влезе победа во Прва лига, бидејќи градо, публиката заслужува Прва лига. Видовте и на последниот надпревар и влегувањето со Беласица, колку овој народ го сака фудбал и единствено, еве и годинава, за да е добар тренер, единствено ми е така криво што не се направи една добра екипа. Не се задоја доволно појачања, се испуштија домашни играчи кои што беа првотимци во клубо, играчи кои што стандардни првотимци и не те коштаа многу. Значи домашни играчи. Јас секогаш го потенцирам и кажувам дека победа секогаш е јака кога има 6-7 домашни играчи во првиот состав. Кога во првиот состав имаш 10, 12, 13 странци, не бере ништо од таа екипа. Тоа може да биде случајно една година и ништо. И веќе имаше млади играчи, со овие поискусни, можеше да се направи добра екипа. Реално гледано, оваа екипа на победа ќе биде многу тешко да оствари обстанок, бидејќи другите екипи се многу и играчки, и финансиски, по-квалитетни, така да една тешка борба ќе биде за обстанок, предносе шо Ренова се откажа. И што една екипа годинава ќе оттеја? Една ќе испаѓа и тука е шансата да остани победа во Прва лига, но сепак треба еднаш да се застане зад победа. А тоа застанување го чекаат сите веќе подолго време. Порано се знаеше дека победа игра за во суперлигачкото друштво прво, второ или трето место, тука некаде. И се очекуваше кој е противникот на меѓународна сцена. Сега се очекува да се повредат играчи од Скопје или од Брегалница или Тиквеш да киксира за да може победа некако да освои бодови со други екипи па да обстане. Па Никола, да ви кажам, секој клуб ако финансиски нема на финансиска конструкција, Која е според вас финансиската конструкција на еден клуб навистина да застане на прави нозе? Не зборуваме за клуб кој што две години ќе игра па потоа ќе се откаже или ќе го снема од мапата. Па зборуваме за победа како бренд балкански. Најдобро би било решение во победа да биде еден газда да вложува, ама за несреќа еве во Прилеп не се погоди ни еден таков како што се погоди во Скопје, во Вардар, во Работнички, во еве во Шкупи. Прилеп кој да вложи, јас 100% сум сигурен дека за многу брзо и ќе ги врати парите, тој што ќе вложи. А друга опција е еднаш да се застани, има големи фирми во градо, да се застани, да се соберат тие фирми, да се постави еден човек кој што ќе го води клубо, да се води сметка за се, за пари, за трошоци за се, мислам дека овој град може да направи на финансиска конструкција од 400-500 илјади евра, да имаш еден стабилен прволигаш и афирмација на домашните играчи, има квалитетни домашни играчи, кај основата ќе биде и може клубо да живее од тие играчи, од продажба на играчи. Вака, оставена е клубо на еден човек таму, колку може и тој сигурно дека сака победа да биде како што треба, но сепак е само оставен таму и тешко му е да се најдат во овој момент и финансиски средства и играчи, играчите се подобрите играчи се повеќе коштат и секако дека и поради тоа е дојдено до оваа ситуација. Колку може да помогнат вашите совети од колегите кои што настапувале порано во победа, да се направи некој план, некоја конструкција да се помогне? Може ли тоа некако да се направи или сепак тоа останува сега, за сега, барем за тие таму кои што се инволвирани во клубот?
Па сега за сега останува на нив, али се надевам дека моје мислење дека градоначалникот може да помогне во оваа ситуација и да се среда работите да биде подобро, бидејќи и тој си има големи обврски и се, ама сепак е победа како бренд и треба да се најде едно решение, да не биде за 3 месеци, 4 месеци, да биде подолгорочно, а ми се ќе се врати со, бидејќи има прилеп квалитет и квалитетни играчи. Така, тоа се сложувам, но победа играше со Тиквеш, знаеме која е победа, знаеме која е Тиквеш, а и знаеме сите, сме информирани дека Тиквеш има поголема финансиска конструкција од победа. Па има буџет од 500.000 евра, так. А реално гледано утакмицата не беше Тиквеш ништо подобар да и да завршеше нерешено и победа да победеше, че беше реално. Значи, два равноправни противници, значи, некогаш и да имаш буџет треба сепак, ама Тиквеш е поставилен клуб, еве ги од прва лига, втора, од втора лига, прва лига, може да има ли тие слаб ден на, тој надпревар. Така. Али сепак, кога позади вас имате еден таков градоначалник, како што е Митко, мислам, дека нема зима за, тој клуб. Мора, така и да се размислува и во нашиот град. Па сакако барам за, еден бренд како победа, затоа што дали ќе се сложиш со мене дека жалосно е во првата лига да го нема еден Вардан, да го нема еден Пелистер, да не знам Беласица. Сето тоа е вака кога ќе погледнеш првата лига и сега прилепчани се плашат и до година. Значи ќе треба да се игра дерби во втората лига наместо во првата лига. Па тоа е најлошото нешто, ако уште еднаш се испадни во втора лига, многу потешко ќе биде за влегување, бидејќи таа втора лига е сега појака. Но се надевам дека ќе се најдат сили, овие резултати не значи ништо првите две кола. Првенството е долго и со некое подобро појачување понатаму дека и децата ќе се среда и а сигурно треба некое појачување, тоа мора да се најде некое решение, како и да е. Според вас, кој ќе бие главната битка во, првата лига за шампионската титула? Па моментално Шкуп и Шкендија тука се тие два и финансиски моќни клубови и играчки. Некој друг кој му се кој би му се смешал, еве и Струга игра, добар фудбал, има добри резултати. Тоа е квалитетот, а меѓу Шкуп и Шкендија главниот збор. Да не зборуваме за, обстанокот кој ќе ја бие битката. Победа Скопје, Скопје тука ни е шансата и но мора, а може да излезе некој друг клуб, еве и Работнички игра, игра слабо во почетокот на првенството. А кој ќе ја бие битката на младинскиот клуб за титула? Е тука за младинскиот, за Прилеп клуб. А за Прилеп за Прилеп клуб утре почнуваме и во недела се надевам дека ќе победи најдобрио и да немаме никакви проблеми. Најбитно е децата се дружат овие три дена и ние тренерите се дружиме и публика, ги поканувам сите љубители на фудбал. Може во секое време од утре, од 8 часот и 30 минути до 19 часот, сакаат на могила, сакаат на, Вестачка, да, присуствуваат на стварно занимливи надпревари, бидејќи се работи за деца, кај што работат многу емоциите и едно доживување. Ние тоа сме го доживеале. Обично, прославите на головите се најинтересни. Да, посебно кога се вие... кога се копираат фудбалските звезди. А и кога ќе изгуба плачењето е. Е, така, па потоа тешењето, па мајсторе вака не требаше. Тоа е нормално. Како и да е, Прилеп клуб, организатор фудбалски клуб Прилеп и општина Прилеп, медиумски покровител Радио Пела, градски стадион финалето, во недела полуфиналето претпладне, попладне полуфиналето. Надпревари терен со Вештачка треба и стадион на Могила од утре, сите они кои што сакаат да повелат слободно да се изнагледаат фудбал. Тони, јас ти благодарам за твоето гостување и верувам дека овој Прилеп клуб ќе прерасне во традиција и дека до година не само 48, туку
плюс толку екипи ќе се шетаат низ Прилепи, барем така градот ќе се промовира. Да, да, се надевам дека наредната година ќе биде уште помасовен, а вас на Радио Прилеп благодариме што секогаш пратите и знаете што се случува во градот и посакувам многу успех во понатамошната работа. Благодарам, ние продолжуваме и понатаму со нашата програма, а вие оние кои што сакате да гледате одличен фудбал, да се упатите на стадионот на Мудала и да се упатите на стадионот на Мудала и да се упатите на стадионот на Мудала.